Арно Зубово. За Арно Зубово со Михаил Парушев, нашиот гостин, кој што својата 40 годишна кариера, творење, ќе ја заокружи со еден концерт, за кој што кажува Пролутиње. Добро утро. Добро утро. 40 години за Арно Зубово, за да имаме уште 40 плодни, живи и здрави? 40 години од првиот мој настап, не е тоа кариера. Че кариерата трае подолго? Не, ја кариера не ја викам мојата професија. Ја сум музичар, нити сум пејач. Тоа е познат пејач пред што го слушнавме. Ја баш и со весело си заиграв и влегов во студиово. Јас се бавам со музика 40 години. Тоа бил мојот прв настап во бендот на татко ми. Во тоа време, 84 година, се свиреше во Победа, која веќе не постои. Победа Карши Рамстор. Да. Ева, генерацијата ке се најдеја. Кој знае, знае. Јас ги памтам и имам слики од тоа време, дури ги памтам и звуците на тие свадби тогашни што се свиреа. Тие беа кул свадби, не беа ко денес турбо фолк или тоа што го сменија стилот. Сега имаме повторно исто некој кул свадби. Така, имаме за сите вкусови. Кариера, можам да ја наречам, ете, 30 годишна, затоа што ја овде во оваа куќа и почнам со снимања од пред 90-ти, тама крајот на 80-ти, 88-ма, 89-та, веќе бев по студијата овде и снимав со бендови, со пејачи, дури не знаев за кого снимам некогаш. Па онда следеа тие бендовите, Октавијан, Архангел, Сет, тоа беа сите, во тоа време снимавме во Македонското радио. Тоа беа единствените студија во 90-ти. А зарно за убаво... И се уште се единствени такви. Како? И се уште се единствени такви. М1, М2... Па тие студија не постојат. Мислам, не работат, за жал. Не се единствени, сега има многу професионални студија во Скопје. Само што тоа се приватни студија, така да не ги рекламираме, нели? Јас исто снимав кај Мите Димовски во Тралала, тоа е високо професионално студио. Агол албумот е снимен во тоа студио. Би сакал за концертот да кажам, за Арно Зубово го крстив така за весело, нели, наш израз е тоа. Сите кои ќе направиме живле, ајде за Арно Зубово, нека, да не бидеме даун, него да бидеме весели. Да свириме музиката таква каква што е смислена. Немаме ние многу што да комплицираме, тоа е готова музика веќе 20-тина години ја верглам јас. Имам и нови... Знаете што, обично, кога некој ќе заокружи јубилеј, и прашањето е, и веднаш се гледа што оставил зад себе. Па да, ете, јас сигурно сум и гостин, и имам свој авторски албуми на преку 50, може, не сум ги броел, сигурно може и се и 70 албуми, снимени во последните 30 години. Каде што сум бил тапанџија, тапанар, бубњар, мојот званичен инструмент, иначе многу сакам бас да свирам. Кој се ќе биде на 4 октомври во Станица 26, кој си вие гостин, кој ве придружува, имате изненадување за публиката? Јас имам еден малку проширен состав од Парусион груп, Зоран Костадиновски на гитара, Јован Цветковиќ на пијано, Иван Бејков е тука на бас во оваа формација, Трајче Велков на труба, Петар Колевски на саксофон, алти тенор. Требаше да биде уште еден саксофонист, но не стигна на вежбите. Како гостин ми е Димитар Божиков на една песна. Вокални солисти се Драган Трајковски, Буѓо од The Marble и House Masters. Од нашиот заеднички проект ќе ја исполни Румена конечно во живо премиерно. Еве гледаме цело премиерно. И ја слушаме. Да. Не видов
се осетивме. Да. И сега вели... Елена Васова е на женски вокал, кросовер, значи двајцата ќе пеат на таа веќе готова и создадена моја авторска музика. Нормално има и некои од композициите кои се правени за вокал, како што е Румена, а останатите композиции ќе бидат кросовер, низ музиката ќе додадат свој свој дел вокален во сето тоа. Некој сака да ја дефинира музиката, некој не сака. Прочитавме наслов кој што вели моќни вокално-инструментални фанк њу поп джез композиции. Така ли некако? Да, Скопје беше фанк град и јас се уште се трудам да тој фанк и грув остане и во мојата музика, иако има доста етно елементи. За овој концепт, народниот дел, тоа етно што го викаме, ќе го изоставам, затоа што ќе исполнам само две или три од тие композиции, останатото се шест нови песни, песни скопски, да. Да. Добро, Михаел, зарно за убаво. Зарно за да, да сме живи и здрави, да се видиме само за убави работи, да се гледаме. Благодарам. Румена ќе ја слушнеме како круна на денешната емисија. Ви благодарам. Да, имавме можност сега малку да видиме. Да. И се гледаме на концерт во петок. Се гледаме. Така на 4 октомври, станица 26. 20 часот и 30 минути. Ето, така, благодариме, Михаел.